Наградата за менаджер маж на годината до 40 години оди во рацете, односно кај авторот на книгата «Будење на свеста», која е бестселер оваа година. И регионален менаджер на една успешна компанија во 4 држави во регионот, вклучувајќи ја и Македонија. Да го поздравиме сите, Радован Витошевич. Повелете. Благодарам. Честитки за наградата и секако многу успех во иднина. Ова се вашите 2 минути. Благодарам. Најпрво би сакал да кажам благодарност една голема за ова признание. Многу пресреќен сум што оваа манифестација Маж на годината ги препозна сите мои кумулативни ангажмани и придонеси према ова наше општество. Она што може да издвојам оваа година е дека беше доста тешка за сите нас и јас тука влегувам нели во таа формула. Меѓутоа имам една моја лична филозофија за успех, а тоа е кога сите гледаат потешкоти, кога гледаат предизвици и неизвестност, јас милувам да кажам дека сакам да гледам простор за успех, нови шанси, нови можности, нели бидејќи секогаш до нас е како гледаме на нештата. Тоа што ми ја кажа, би сакал уште еднаш да се заблагодарам. Пресреќен сум што постанав еден од најчитаните и најпродаваните автори оваа година со книгата «Будење на свеста», која мислам е токму она што ни треба на нас и на целото општество. Оваа книга ги освојува и светските пазари, како што е Индија и Америка во моментот. И тука би сакал да се заблагодарам исто така на мојата сакана сопруга Катерина Ангеловска, која е коавтор на книгата и е една од виновниците за сето оној мој успех од изминатите години и оваа година, бидејќи вистина како што велат, позади секој успешен маж стои успешна жена и признавам вистина. Понатаму, како што рековте, неодамна станав регионален директор за Јужен Балкан во компанијата која работам речиси 10 години и не застанувам тука, мотивиран сум како на бизнис план, така и на приватен план со други бизниси и собствени инвестиции. И за крај сакам да дадам една порака како одбран маш менеджер до 40 години на годината и еден од луѓето кои се имаат изборено од короната оваа година, а тоа е следното. Бидете насмејани, бидете секогаш позитивни, бидете оптимисти, секогаш е до нас, ние одлучуваме, ние сме креатори на нашиот живот, на оваа реалност. Кога има страв, соочете се со него, погледнете го во очите, изборете се, зашто на крајот на денот секој од нас може да биде, прави и има се она што ќе посака на овој свет кој е полн со изобилие. Ви благодарам од се срце.